со поместување на стрелките на часовникот за 1 час напред, од 2 на 3 часот, утре почнува летното сметање на времето. Ова негативно може да се одрази на биоритемот, па лекарите советуваат за внимателност. Некои од студиите покажаа дека навистина има последици при промена на времето, посебно за хроничните болни и за оние кои веќе имаат нарушено здравје, било да го знаат или да не го знаат, затоа што во овие периоди е забележано сепак зголемување на проблемите од кардиоваскуларниот систем, луѓето со хронични проблеми со притисок и слични проблеми, посебно се критичи првите неколку дена после промената на времето, а потоа организмот се адаптира.